Фотографии од малолетни девојчиња од земјава со интимна содржина, видеа на рапна порнографија се споделуваа до вчера во затворената група Јавна соба, креирана на апликацијата Телеграм, која до тогаш броеше над 7400 членови. Алармот го уклучи професорка од средно училиште, која за Телма вели дека за групата дознала од учениците и веднаш реагирала. Телма вчера влезе во групата и она што се споделуваше ноќеска во неа и коментарите на интимните фотографии и видеата се најмалку кажани вулгарни, а дел според коментарите се врзуваат со средношколки и основки од земјава, но во групата има и возрасни. Сите членови се со псевдоними, дури и имиња на ликови од филмови, како и на актуелни политичари. Еден од администраторите на групата, во која се влегува само преку пријател, е таканаречен Медо. МВР уште вчера го вклучи алармот, се бара администраторот и кој сѐ членувал во групата, но и колку време постоела. Стапено е во контакт со мрежата Телеграм. Собрани се податоци околу функционирањето на оваа група, значи се работи околу документирање и расчистување на овој случај. Известено е и јавното обвинителство. Надлежните алармираат и до наставниците и до родителите на поголемо внимание што прават нивните деца. Засега нема ниту една пријава од родител. Ова е апел до сите нас, апел е и до родителите, апел и до образовните институции да имаме надзор над своите деца и да реагираме благовремено. Апелирам до сите родители кои што имаат информација дека нивните деца биле изложени и дел од оваа група, да се обратат до Центарот за социјална работа. Имаме стручни тимови кои што ќе се стават целосно на располагање. Невладините алармираат дека станува збор за феномени кои што нас ни се провлекуваат со години и очекуваат обвинителството овој пат поагилно да реагира. Ако станува збор за малолетник, треба да се утврди од кои мотиви тоа било правено. Дали позади тој малолетник можеби стои повозрасно лице кое што го навело или му укажало што да прави. Постои опасноста секако и од, нели, мрежа на педофили и така натаму. Во секој случај, овдека се жртви девојчињата. Замислете, за три дена над 7000 деца се вклучиле во таа мрежа, а меѓу нив има сигурно возрасни кои ги следат и може да ги злоупотребат истите фотографии и да ги уценуваат девојчињата. И додека надлежните трагаат по администраторите, групата од доцна во ноќта е под ново име, 18 плюс, само за возрасни. Веќе не се споделуваат ниту видеа, ниту фотографии на малолетни девојчиња. Првата детска амбасада во светот Мегеши доби во петокот таа дојава и ние веднаш реагиравме до Министерството за внатрешни работи, Одделение за компјутерски криминал, да се сузбие оваа, би рекол, деградирачка и компрометирачка мрежа, каде што се ставаат фотографии, порнографски и видеа од девојчиња, дури кои не се реални, а се жигосуваат и се во ситуација да бидат жртва девојчиња на 12-13 години, кај што не можат да демантираат дека не се тие. Меѓу нив има и реални порнографски видеоматеријали од девојчиња кои споделувале на своите отворени Инстаграм профили, дури со своите другарчиња, и тие исто така се дел од компрометирачките материјали. Она што можам да кажам е дека навистина ова е алармантна состојба во која воспитно-образовниот процес мора да биде на повисоко етичко-морално ниво издигнато, родителите да бидат помобилни и деца да бидат едуцирани за сајбер насилство, за сајбер меѓуврсничко насилство, за да може да се превенират и евентуално заштитат. Замислете, за три дена над 7000 деца се вклучиле во таа мрежа, а меѓу нив има сигурно возрасни кои ги следат и може да ги злоупотребат истите фотографии и да ги уценуваат девојчињата.